За развојниот пат на болницата, 2000-та година е историска. Започнуваат подготовки за реализација на конкретни проекти. Се води силна кампања за надминување на обштествената стигма кон лицата со ментални расстройства. Се бараат истомисленици и финансиски извори кои се вмрежуваат со стручниот потенцијал на болницата. Светската здравствена организација ја започнува реализацијата на проектите за реформи во менталното здравје во тесна соработка со Министерството за здравство. Пактот за стабилност се придружува. Се надоврзуваат владите на земите членки на Европската унија со своја финансиска поддршка и бројни други. Во 2001 година се отвара првиот центар за ментално здравје во заедницата Пролет со дневна болница и прв заштитен дом. Како резултат на тесната соработка со невладините организации кои ја вклучуваат целната група, започнува соработа првиот социјален клуб, а набрзо потоа се отвора и првата социјална фирма. Во октомври 2004 година направен е чекор понапред. Во болницата се отвара оделение за психијатриска рехабилитација и ресоцијализација хостел. Тоа е срцето на реформите во болницата, а едновремено и центар за обука на различно профилирани стручни кадри. Започнати се процесите на суштествени реформи во психијатријата. Болницата станува лидер на реформите во ментално-здравствената сфера во државата. Освен тоа, во последната декада се бележат значајни промени во организацијата на службите за превенција и третман на злоупотреба на дроги, како одговор на нараснатите потреби за третман на целната група. Следејќи ја потребата за достапни, ефикасни и според потребите на целната група дизајнирани служби, а во согласно со актуелните можности и капацитети, од почетокот на 2004 година болницата функционира според новата внатрешна организацијска структура со особен акцент на новата организацијска поставеност на вонболничките служби. Како резултат на долгогодишната плодна соработка и заедничките проектни активности со граѓанскиот сектор, активно работи социјалниот клуб на невладината организација Добре дојде, како и социјална фирма, како следна форма на активно работно ангажирање на лицата со ментални расстройства во насока на нивна реинтеграција и целосно социјално вклучување. Развојната стратегија на болницата е во согласно со Националната стратегија за ментално здравје на Република Македонија. Во идните развојни планови на оваа институција се предвидува интензивирање на започнатите реформи во менталното здравје низ целосна поддршка на процесите на децентрализација и деинституционализација и премин кон осмислена, планирана, интегративна и пред се хумана ментално-здравствена политика. За таа цел, психијатриската болница Скопје со сесредна поддршка на Министерството за здравство, Светската здравствена организација, Пактот за стабилност и бројни почитувачи на менталното здравје, го продолжува процесот на градење на мрежа на центри за ментално здравје во заедницата, регионално поставени во градот Скопје. По центарот Пролет, отворен во 2001-та, на чекор до отворање е новоизградениот центар за ментално здравје Центар. Се подготвуваат планови за центарот за ментално здравје Влај. Главно тежиште на реформите во болницата ќе биде насочено кон развојот на вонболничките психијатриски служби со збогатена понуда на терапевски услуги и развивање на служби за кризни интервенции, домашно лекување, мобилни тимови, социјални клубови, заштитни домови и заштитено вработување. Со еден збор, креирање на мрежа од служби за интегративен третман во заедницата кои ќе обезбедат достапен, ефикасен, адекватен, а пред се хуман пристап во третманот, заснован на природните потреби и можности на корисниците, како и активно учество, континуитет и координирани активности на сите релевантни субјекти во заедницата по принципот на споделена одговорност. Со тоа ќе им овозможиме на корисниците на нашите услуги постапна и безбедна реинтеграција во општеството низ оптимална реализација на личните афинитети и со оптимално искористување на личните капацитети. Паралелно ќе следи трансформација на болнички служби со развивање на алтернативни форми на трајно згрижување и резиденцијално сместување на лицата во хронична фаза на менталните расстройства и без социјална поддршка, за што се неопходни системски решенија низ колаборативен мултисекторски пристап, на што во следниот период ќе се посвети особено внимание.